Сѐ повеќе се потврдуваат тезите дека кај локалитетот Бонче можно е да се наоѓа четвртата изгубена македонска престолнина, градот Пелагонија. Со најновите годинешни откритија под раководство на професорот Виктор Лилчич, целосно е откриена гробницата која е единствена од ваков тип на Балканот. Слична има само во Пела во Грција. Според начинот на градење и според монументалноста на самата гробница, можеме да претпоставиме дека во оваа гробница е погребан крал. Значи, некој од пелагониските кралеви, за кои што сѐ уште не знаеме. Оваа гробница потекнува од четвртиот век пред нашата ера, кога и постоело кралството на пелагонците. Се претпоставува дека е ограбена уште во антиката. Ова е единствената гробница во Македонија и пошироко и меѓу ретките објекти од четвртиот век пред нашата ера. Гробницата се наоѓа веднаш под врвот висока, каде се претпоставува дека се наоѓал и градот. Откривањето на градот Пелагонија на овие простори би било од огромно значење за Македонија, затоа што другите три староантички престолнини, Пела, Амфиполис и Тесалоника, се наоѓаат на територија на денешна Грција. За жал, оваа година државата не оддели средства за да се истражува и на врвот висока. По овој град археолозите трагаат повеќе од 150 години. Тука пред две години беа откриени трите штитови со сонцето од вергина на кралот Деметриј. Кога ќе се реставрираат, за прв пат во светот ќе се добие како изгледал штитот на македонската фаланга.